Никаков пакет поврзан со мигранти или одбиени баратели за азил нема оваа влада да склучи, ниту преговарала за такво нешто, нити имала намера да преговара за такво нешто. Значи, се работи за целосно креирана лажна вест, која што на еден безобразен начин, штетен начин, се ширеше од страна на главната опозициска партија во држава. Дозволете само. Секако. Сепак, првично информацијата се појави во британските, Така е. не кај опозиција. Точно. И се појави, да речеме, и кај Таймс, и пак ќе ви цитирам реченица: „Балканската држава“, се мисли на земјава, „е во формални разговори со Обединетото кралство за да биде домаќин на еден од центрите за враќање.“ Ова е појдовната основа за целата дебата што се отвори кај нас. Не е опозицијата таа што ја отвори темата. Не, не го спорам тоа. Но опозицијата потоа постави прашање, на кое што владата со денови даваше директни одговори. И тоа најнадлежни.